Во денешното издание на Дневната соба ќе зборуваме за благородните акции кои што може да потекнат од заедницата со можност да се помогне на оние кои што се во најголема нужност. Токму утре по тој повод ќе се случи една голема хуманитарна акција која што се надеваме ќе обедини Струмица и ќе успееме да собереме што е можно повеќе средства за настраданите од земјотресот во Турција и во Сирија. Ова акција потекнува од наставничката Невенка Дончевска, која што предава во основното училиште Никола Вапцаров во Струмица. Денеска е со мене во студиото на телевизија Вис и имаме можност да поразговараме за она што ќе се случува утре. Добар ден, добре дојдовте. И на самиот почеток да кажеме како дојдовте до идеја да се организира еден ваков хуманитарен настан. Најпрво, следејќи ја ситуацијата која што се случи во Турција и Сирија, како наставник почувствував потреба дека би требало нешто да направам, а сето тоа би било најдобро да го направам заедно со моите ученици. Мојата идеја ја споделив на моите родители, каде што беше навистина прифатена одлично. И веќе овде почевме да соработуваме најпрво со родителите. Како реагираат тие? Тие навистина ја прифатија идејата со големо, огромно задоволство. Почевме да споделуваме своји идеи, мои, нивни, се прифаќа секакви мислења, за на крај да дојдеме до решение, да направиме една голема хуманитарна акција, во која што ќе се даде можност на секој граѓанин кој што чувствува дека има потреба, во кој што е развиено чувството на хуманост и солидарност и има потреба да помогне и да биде дел од оваа акција, да дојде во сабота на плоштад Струмица, на плоштадот во Струмица во период од 12 до 14 часот и да го даде својот придонес, нели, и подршка во ова акција која што одиме под мотото трето четири го обединуваат градот. Како реагираат децата кога им споделивте потоа? Од кога веќе дојдовме до одредени решенија, односно од кога одлучивме дека ќе одиме на една поголема хуманитарна акција, тоа го споделивме и го пренесовме на децата. Меѓутоа, на децата кога се пренесува, треба да се пренесе многу внимателно, затоа што станува збор за една чувствителна ситуација. Со помош на родителите, нормално, го пренесовме сето тоа на децата. Тие го прифатија многу убаво и многу се срекни, што ќе бидат дел од ваков настан. Затоа што ние, улога? Да, секако ќе имат улога, ќе имат задачи. Затоа што ние во нашите содржини постојано имаме вметнато делови од солидарност, од хуманост, да се помогне на некого кога му треба помош. Така да децата секојдневно тоа го учат. Да. И сега тие кога дојдоа до можност, кога разбраа дека тие ќе бидат вклучени во ваков настан, беа многу среќни. И се среќни, се уште, нели? Она што го учат, на некој начин ќе може да го демонстрираат, да го покажат сега. Точно, баш така. Ќе може да го покажат. Тие го покажуваат тоа постојано во училиштето со своите другарчиња, меѓутоа, сега, и како најпрво, јас како наставник сум многу горда, родителите на своите деца, и тие се срекни што можат, иако се деца, да кажат гласно, можеме да бидеме хумани, солидарни, без разлика на возраст. Така е. Не мора да бидеме, нели, возрастни,
за да придонесеме и да направиме нещо добро. Тоа може да го направат и малите. Да. Колко со помош нормално на возрастните. Абсолютно. Колко е важно децата да бидат вклучени во вакви во наставни активности? Што придонесува тоа за нивниот развој, за нивната вклученост во општеството понатаму? Според мене, од голема важност е учениците да бидат вклучени во вакви во наставни активности. Значи, учениците стекнуваат многу знаење во училиштето, меѓутоа, сепак, треба да се излезе понекогаш од училницата и да се покаже што сме научили. Но не само да покажеме што сме научили, кога ќе излеземе надвор ученицата, училницата и ги прошируваме уште повеќе нашите знаења, кои стануваат многу потрајни надвор. И се потврдуваат. И се потврдуваат, да. И се потврдуваат. И од искуство кажувам дека кога и да сме имале вон наставни активности, секогаш на крајот сме многу среќни, задоволни и мислиме дека треба да се продолжи се повеќе и почесто да се организираат вакви настани. Така. Контактиравте со Црвен крст, предпоставувам, општинската организација во Струмица. Како наидовте на оваа идеја, како беше прифатена, нивните насоки? Кога одлучивме веќе нели да одиме на ваква голема хуманитарна акција, да организираме ваква хуманитарна акција, најпрво стапивме во контакт со Црвен крст, каде што тие ни дадоа насоки што се може да се донира и во што се може да се помогне во ова хуманитарна да. Акција. Ги имаме листите, ако ми дозволите да ги прочитаме, за да може граѓаните да бидат информирани. Добивте список на потреби, а тие се следните: зимски семејни шатори, кебиња, грејалки на електрична енергија или на плин, церади, постилка за на земја, церади зимски, вреки за спиење, столчиња на расклопување, кои што може да се претворат во кревет, креветчиња на расклопување, фенер на соларно напојување, кујински сетови, и пакети со храна во кои што би требало да има брашно, шеќер, масло за јадење, ситна сол, орис, граф, конзервирана риба, готова конзервирана храна, макарони, филтер чај и рокот на производите да биде минимум 6 месеци, затоа што нели да можат граѓаните кои што ќе ги добијат во подолг рок да ги користат. А понатаму има и за списокот пакет средства со хигиена кои што може да се донесат, она што е потребно за настраданите граѓани, тоа се детергент за машинско перење, најдобро од 3 килограми, шампон за миење коса, тоалетен сапун, тоалетна хартија и тоа помали пакетчиња тоалетна хартија, по можност 4 пакувања во еден пакет, санитарни влошки, паста за заби од 100 милилитри, крема за бричење, бикчиња за бричење, средство за миење садови, влажни марамчиња, четки за миење заби. Од прилика така треба да изгледаат пакетите, се разбира онолку производи колку што се во можност граѓаните да донираат, меѓутоа тоа се производите кои што ќе им бидат потребни на граѓаните во Турција и во Сирија и затоа е важно да се знае она што може да се однесе утре на плоштадот во Струмица. Ќе испратат ли волонтери од Црвениот крст? Ќе бидат ли потребни уште граѓани кои што ќе може да ги прифаќаат? Да, во соработка нели сме со Црвен крст и најбитно е тие да бидат нели точни во 14 часот да бидат подигнати сите Производи, да. Да, сите производи, сите донации кои што ќе бидат соберени. Колку е важно да знаат за ваквите несреки кои што еве се случија пред некоја година и во соседна Албанија. Треба ли да се зборува на соодветен начин, на соодветно ниво, но за она што за жал се случува, за големите разорните несреки, трагедиите? Да. Значи, се случуваат понекогаш некои ситуации кои што никој не ги посакува. Меѓутоа, иако се мали, не можеме тоа да го криеме ние од децата. Треба да бидат информирани, треба да бидат запознаени, треба да знаат
Меѓутоа, како го пренесуваме тоа, начинот на кој го пренесуваме тоа на децата, треба да биде пренесено со големо внимание, затоа што станува збор, ќе кажам пак повторно, за многу чувствителни настани, за многу чувствителни теми, во кои што треба да внимаваме како тоа го пренесуваме и како ќе го примат тоа децата. Треба да се соочат децата уште од мали дека не е ние секој ден убав. Така. Дека се случуваат работи кои што не сме ни помислиле дека може да ни се случат. Да. Меѓутоа, ние треба да бидеме подготвени, треба да бидеме спремни, треба да бидеме информирани и треба да знаеме дека ако во моменти пружиме помош на некого на кој што му е потребно, тогаш добиваме сигурност, а тоа го видов и кај учениците мои, дека ја добија една сигурност, дека може би кога на нас ке ни треба некоја помош, може би и ние ке дојдеме во ситуација која ке ни треба помош, тогаш тие добија една сигурност, ке има тука хумани луѓе, има кој да застане зад нас, ке има кој да ни помогне, нема да останеме сами, ке бидеме згрижени. Како реагира вашите колеги? Верувам, со радост се прифати акцијата и од останатите, вработени во училиштето, па и останатите просветни работници, кога дозна, затоа што веќе на социјалните мрежи е објавена информацијата за хуманитарната акција. Да, со големо, огромна подршка и задоволство е прифатена оваа хуманитарна акција. Имаме реакции од граѓани кои што се заинтересирани да донираат. Брзо се прошири информацијата за оваа хуманитарна акција. Дури имаме примери каде што граѓаните сакале, дел од граѓаните сакат да донираат, сакат да помогнат, меѓутоа не знаеле кој е најсоодветниот начин и каде би требало да се обратат. Так. Овде веќе имаме насоки каде може да се донира, што може да се донира и како може најмногу да се помогне во вакви непосакувани нели, ситуации, за жал. Зборуваме за учење на хуманост, нели, велите во вашите содржени, тематски содржени што ги обработувате, често се зборува за хуманоста, за емпатијата. Но ова е најверојатно најдобриот начин децата да видат што значи хуманост на дело. Сметате ли дека вакви настани ќе ја прошират нивната душа, нивните светогледи, ќе ја развијат емпатијата? Нормално. Нормално дека со вакви настани ќе се прошири хуманоста кај децата, емпатијата. Тие во училиштето преку наставните содржини учат многу за хуманост, за емпатија, за солидарност, за помагање на другиот, односно на тој што му треба помош. Со еден збор учат во училиштето да шириме љубов. Љубов на секаде. Само со ширење на љубовта можеме да победиме, да помогнеме и да ги направиме и другите среќни. Подготвени сме за утре, предпоставувам. 2 часа можност граѓаните да дојдат и да донираат. Очекувате ли голем одзив на утрешниот настан? Јас и моите родители, нормално и моите ученици, очекуваме дека ќе има голем одзив од страна на граѓаните и дека ќе дојдат и ќе ја покажат својата хуманост и ќе дадат поддршка на една ваква голема хуманитарна акција со која што ќе поттикнеме желба и храброст, па и понатаму да се случуваат вакви хуманитарни акции. Така. Доколку успешно биде реализирана, мислам дека ќе бидеме пример како би можело да се организира една голема хуманитарна акција и да се помага на секого на кого што му треба помош. Ги очекуваме и волонтерите на Црвен крст, кои што ќе бидат нужни да се јават навреме таму. Да. Соработката со Црвен крст ни е многу битна и се надевам дека ќе дојдат навреме да ги подигнат сите производи кои што ќе бидат таму соберени на площадот. Тоа ќе биде во
14 часот треба да бидат сите производи подигнати од страна на вработените во Црвен крст. Така, и понатаму со останатите пакети кои што се собираат низ цела Македонија да може да се однесат до местата каде што е најпотребно, затоа што тие ги имаат и контактите и каналите како тоа може. Тие се организирани веќе во тој дел. Значи сите донации се носат во Скопје и потоа од Скопје се носат на местата каде што треба да стигнат, тоа се нели во моментот станува збор за Турција и Сирија. Така. Невенка, ви благодарам за учеството во дневна соба. Се надевам дека она што вие го почнавте како ланец на добрина, ќе се шири и понатаму и во следни ситуации во кои што ќе има нужност граѓаните да се обединат, ќе се најде и некој друг кој ќе ги организира за да може да се помогне, да се покаже солидарноста на дело. Да, истите очекувања се и од моја страна. Се надевам дека, еве, покажавме како може да се организира една поголема хуманитарна акција, па доколку не сакаме да имаме вакви ситуации, меѓутоа понекогаш се случуваат и доколку има потреба, може и да се прошират на уште поголемо ниво ваквите хуманитарни акции и да бидат и почести. Ние сме горди како одделение, трето, четири одделение, што можеме да помогнеме во ситуација на луѓе на кои што им е потребна помош и несебично даваме многу енергија, даваме се што можеме да дадеме од нас за да успее сета ова акција. Се надеваме дека утре граѓаните ќе дојдат во голем број, ќе дадат подршка, ќе донираат, ќе помогнат и така заедно сите да бидеме горди на нашите дела. Како? Се надевам дека голем број струмичани ќе ни се придружат утре од 12 до 14 часот, а ние ќе ги очекуваме и учениците, кои што се надеваме ќе ги прифаќаат донациите од граѓаните. Да, да, и тие имат своји активности, задолженија и со нетерпение чекат да ги завршат сите своји активности така како што треба. Како што треба. Ви благодарам уште еднаш, па се гледаме утре на площадот. Ви благодарам и на вас за поканата. Се гледаме утре.